Коментирајќи го извештајот на американскиот стејт департмент, премиерот Заев рече дека корупцијата не е меѓу функционерите. Според него, корупција има во функционирањето на администрацијата, затоа додаде дека нема да се бара одговорност од вице-премиерот за борба против корупција Љупчо Николовски. Никаде во највисокиот ешалон, па дури и во вториот ешалон не е препознаена корупција. Значи таа не е пронајдена кај министрите, кај директорите, пронајдена е по анализата. Да. Токму системски тоа значи, во делот на административното функционирање на јавните институции. Позитивен сегмент што се споменува во извештајот е работата на Антикорупциска, која отворила повеќе истраги против високи функционери. Заев рече дека за разлика од минатиот формат на Антикорупциска, сега овој формат за околу 50 пати повеќе ги спроведува одлуките. Меѓутоа, премиерот вели дека Комисијата за борба против корупцијата не секогаш е во право. За делот извештаите, некаде 15-тина ние обжаливме на Управен суд, затоа што владата е навистина различна од независните тела. Од тие 15-тина 10 ги имаме добиена на Управен суд. Тоа кажува дека Антикорупциска не е, значи дека секогаш е во право. Иако власта постојано истакнува дека се подобрува во правец на спречување на криминалот и корупцијата, во извештајот на Стејт департментот кој е објавен пред неколку дена, се подвлекува дека главен проблем на Македонија е токму корупцијата. Исто така се истакнува дека иако има добри закони за борба против оваа појава, сепак нивното спроведување е слабо и селективно.